Дојдовме до место број 2. Се работи за еден митинг во едно предизборие, каде лидерот на неопределените, Климе Охридски, го одржа еден од своите најславни говори. Ситуацијава во која се наоѓаме, за жал, ги приморават луѓето да ја напуштат земјава. Се поиќе луѓе, и то млади луѓе, со деца, брачни парови, си одат од земјава. Зашто така? Ова е наша земја, ова е ваша земја. Знам оти, вие сигурно ќе останете во земјава, тоа сум сигурен. Ама исто така знам дека некој од вас на минативе избори имат гласано. За овие избори ќе ве замолјам никој од вас да не искочи да гласат. Да не оставите ние сами да си гласаме, ние ова е наша иднина, ние ќе требите овде да живееме. Да живеме Република Македонија! За Македонија!